Благодарам. Значи, прво, ако досега амандманите се од областа на екологијата и ако досегашните амандмани беа одбиени од ваша страна и на еден начин беа во насока да нешто се направи, дали за мерна станица, дали за екодрво, значи нешто зборувам што нема да има големо влијание на заштитата на животната средина. Овај амандман, поточно овај проект, има огромно, пак ќе повторам, огромно влијание на заштита на животна средина во Битола, Новаци и Могила. Значи, се работи за дополнителни средства за проектот топлификација на град Битола, Новаци и Могила, преку зафаќање на топлинска енергија од Рударско-енергетскиот комбинат Битола и спроведување на таа енергија до домовите и предпријатијата во овие три општини. И замислете, па уште нема доволно средства, бидејќи парите биле искористени за санација на долговите на град Скопје. Замислете која иронија. Битола, рек Битола нека загадува во општините Битола и околните општини, и Могила и Новаци, тука и Прилеп е сигурно зафатен. А нема доволно пари, бидејќи парите требало да се искористат за санација на долгови кои што ги имал град Скопје, и тука завршува цела ваша начелна борба за екологијата во Република Македонија. Чисто да посетам за граѓаните. Овој проект е почнат пред неколку години. Точно во 2012 година беше изработена физибилити студија, од тогаш почнува работата на овој проект. До 2017 година се стигна да и парите бидат обезбедени. Значи, ние тука во Собранието гласавме за заем од КФВ банката во износ од 39 милиони евра. Проектот во таа фаза кошта 46 милиони евра. 7 милиони евра беа обврска на владата на Република Македонија да ги обезбеди. И со овој проект, пак ќе повторам, требаше да заживее топлификација во овие три општини со помош на веќе постоечката топлинска енергија која што ја има во рек Битола. Со еден збор, нешто да му се врати на граѓаните овие три општини преку намалување на намалувањето на загадувањето на амбиенталниот воздух. И, за жал, како што за многу работи во ова наша држава се случува, Социјалдемократскиот сојуз успева да дојде на власт, иако ги изгуби изборите, чисто една забелешка, прави коалиција со ДУИ и сите проекти од инфраструктурата застануваат. Кој грешна траса, кој
сте на власт. Проектот на обезбедени пари, на обезбеден проект, на заем, на се завршено. Што требаше да направите само да опуштите багерот и да почне да копа одрек спрема Битола и да и клајте цевките. Тоа требаше да го направите. И за тоа не сте способни. Ај што не сте способни, тоа е ваш проблем, ич не ми е гајле. Ми е жал за Битола, за Могила, за Новаци, заради вашата неспособност. До сега, за овие 2,5 години, цевководот ќе беше дојден во Битола и ќе се градеше приклучоци за домовите. Тотална неозбилност, тотална незаинтересираност. Не знам кој збор да го потребам. Всушност, што да се чудим? Дојдовте на власт, меѓу другото, со пароли за чист воздух, а кога можете да правите нешто во оваа област за заштита на животна средина, имате буџет од 0,042%. 0,042% од БДП буџет за заштита на животна средина. Ние кои дојдеме на власт, не се секирајте, ќе го чистиме воздухот. Така беше изјавата на вашите. И во меѓувреме, ја замајувате јавноста со лепенките за возилата и со, замислете, инвертер клими, ќе им давате на граѓаните на Битола, тие што користат печки на тврдо гориво, нормално кои ви ги вратат, па вие ќе му дадете инвертер клима, таму ќе има бизнис. Нормално. Кај ќе има бизнис за такви проекти сте феномени. Ке се увезат инвертер клима, огромен број, веројатно некој близок до власта, сигурно не, а може и тоа да биде подкрепено и со некој проект од Фондот за иновации. Веројатно тие инвертер клими може да бидат врз основа на некоја технологија кој што некој ваш близок ќе измисли и за кој што ќе добие пари. Како што измисли братот на еден наш новинар. И испадна дека е плагијат. Ич око не ви трепнува. Мула не ве лази, што ви рекле нашите. Пак ќе завршам. Дајте луѓе, фатете се со работа. Може нема сте многу уште време на власт, меѓутоа тоа не ве оправдува да ништо не работите. Сработете нешто. Се е тука. Ништо не треба да измислувате. Само пуштете проектот да се спроведе. На крајот на краиштата правите греф спрема граѓаните на општина Битола. Благодарам.